Крајот на септември годинава ќе се одржи еднонеделно меѓународно рели со олдтајмери, но со поинаков акцент, а ќе ја вклучи Македонија на светската мапа на вакви ексклузивни настани. За што станува збор? Од 27 септември до 2 октомври оваа година во Македонија се случува еден единствен настан, можеби единствен на овој дел од Европа и пошироко. Тоа е рели со олдтајмери. Бахус Класик е името на релито. Самото име кажува дека освен олдтајмерите ќе го имаме и виното како тема. И овој настан е специфичен по самото тоа што е седумдневен и што има за задача, освен возењето, да преку возењето ги прикаже убавините на Македонија, храната, културата, виното и традицијата. Колку, од каде и какви сѐ олдтајмери ќе имаме прилика да видиме? На ова рели имаме 25 пријавени возила, од кои што повеќето доаѓаат од државите од Западна Европа. Имаме како куриозитет гости, односно учесници од Америка, имаме учесници од Англија, така да генерално учесниците ни се од западните држави од Европа и самиот тој факт му дава посебна тежина на релито и посебна обврска на нас како домаќини да се претставиме во најдобро светло, да се претставиме, нели, пред нашите гости во најдобро светло, не само како организатори, меѓутоа и како држава, за да ги поттикнеме да дојдат пак повторно. Учесниците ќе поминат низ најубавите патишта во Македонија и ќе се посетат познати винарии, ќе има дегустации на вино и врвна национална кујна. Да им дадеме до знаење дека Македонија може да биде и да претставува прекрасна дестинација, нова дестинација во западна, односно во нивните кругови, една нова дестинација, покрај туристичка и винска, и дестинација за возење на историски возила, односно на олдтајмери, бидејќи иницијално нашата идеја кога го тргнавме реливо да го спремаме, нашата идеја беше на тие луѓе од што ја конзумираат таа култура со историските возила, со олдтајмерите, да им отвориме едно ново поднебие, да малку ги извадиме од нивниот комодитет од возење во Северна Италија, во Швајцарија, во Италија, во Австрија и така натака, Франција, и да ги донесеме во некои, да кажам, поегзотични краеви, каде што ќе откријат нови патишта, ќе откријат нова култура, ќе откријат нови вина за пробување и нова храна. Еднонеделен спој на авантура со олдтајмери и вино започнува на 27 септември. Караванот тргнува од плоштадот Македонија во Скопје на 27 во утрината. Значи, караванот ќе пристигне во Штип негде ка околу 10 часот на 28 во недела, 28 септември недела. Тука сме на платото пред музеот во Штип ќе бидат колите изложени. Ги покануваме сите сограѓани од Штип и околината да дојдат да ги видат колите, да го видат тој караван, да едноставно, нели, се подружиме сите заедно и да го претставиме и градот Штип пред нашите гости, меѓутоа и обратно да ги претставиме нашите гости пред граѓаните на Штип. Кога љубителите на олдтајмери во Штип и околината ќе имаат можност да бидат дел од ова винско рели? На 28 септември, во периодот од 10 до 12 часот ќе бидеме во Штип, така да сакаме да ги поканиме сите, како што кажа Игор, во тој временски период да бидат заедно со нас пред музеот и да бидат дел од ова рели. Ова е единствен настан од ваков вид кој носи спој на автомобилизам, култура, гастрономија и луксуз, претставувајќи ја Македонија пред светот како нова дестинација за врвни олдтајмер релија.